За еден час почнува промоцијата на Crossroad Blues Band, на новиот албум на Crossroad Blues Band, насловен како Градско дете. Фактички тоа нема да биде промоција на аудио материјал, ќе биде промоција на видео материјалот. Снимени се 10 спота, од 10 нумери 10 спота, така ќе биде и презентацијата. Значи, видео презентација на новиот албум на Crossroad Blues Band. После 20 години постоење, ние важиме за еден од најстарите активни блуз бендови во Македонија. Досега снимивме 3 албуми, значи овој новиот е трет. Го снимивме комплетно на македонски јазик. Што да кажам конкретно за него? Значи, снимен е во студио Шило, односно нашиот басиста, на доста скромна опрема, а албумот излезе според нас. Според нас фантастичен, сега не знам како ќе го оценат критичарите. Врз база на тој материјал е снимен видео материјал кој е снимен овдека во Центарот за култура Марко Цапенков. Снимени се 9 нумери, 10 нумери, 10 спота и веќе еден е насловната нумера, значи Градско дете, така се вика албумот. Таа веќе е изфрлена на YouTube. Сега не знам колку прегледи има, али битно оди промоцијата на спотот на Градско дете. После промоцијата имаше неколку свирки низ концерти, т.е. низ Македонијава. Се до 10 август, кога тренуваме на за нас досега најголемата е веројатно и најмачната турнеја, бидејќи свириме ден за ден во бивши југословенските простори. Секој ден свириме во различен град, значи почнува од 10 август, завршува на 30 август. Сега да ги редам сите градови со ред, малце ќе ви одземам време. Значи 21 ден, секој ден нов град, нова свирка.